Матичните лекари, но и лекарите од итната медицинска помош предупредуваат дека со цветањето на дрвјата почнува сезоната на алергиите. Томи Цанаков, лекар по општа медицина во итната медицинска помош во Штип, вели дека најчесто пациентите се алергични на поленот, кој е застапен во воздухот овој период од годината. Тие пациенти, значи, не се нови, туку тие веќе си знаат дека имаат проблеми од самиот полен. Значи, првична симптоматологија што ќе се појави кај нив е течење на нос, сува и надразнителна кашлица, кивање, печење и солзење на очите. Генерално таа е симптоматологијата и таа може лесно да се превенира доколку самите пациенти кои што си знаат дека се преосетливи на полен, почнат да си ја земат антихистаминската терапија редовно. Превенцијата треба да започне пред појавата на поленот, односно пациентите да почнат со терапија и на тој начин да го зголемат количеството на лекот во организмот. Исто така, не треба да се движат на места каде што има повеќе дрвја или цветови, во паркови или пешачки патеки низ зеленило. Изложувањето на тие места ќе ги зголеми симптомите. Е, сега, доколку некои луѓе се морално да се, значи, мора да се изложени на тие места, дали им е таму работното место или која да е причината, може тоа да се превенира, освен со лекови, туку и со носење на заштитни маски. Алергиите не се преносливи и претставуваат индивидуална здравствена состојба на секој поединец. За Сител, Трајан Ристовски.